promocija ta je najbitniot element za привлачите туристи, тоа се надевам го прават сите општини, а тргнувајќи по примерот на развијаните туристички општини околу овој да наречам алтернативен туризам, исто така и прилеп, не било да секогаш ги промовираме сите оние убавини и сите оние аспекти кои можеме да понудиме на сите туристи од целиот свет, не само од Македонија. Јас би почнал пред се од самата конфигурација на земјиштето, која што овозможува преубавите планини и убавиот еколошки регион, тоа е Марилово, преубавите манастири, кои ги имаме тука, би се задржал на светски познатите манастири Трескавец, Зрзе, манастирот Архангел Михаил во подножието на Марковите Губи, кои се како планина и како комплекс кандидат за заштита од УНЕСКО и секако еден од најстарите манастири, Свети Никола, во селото Манастир, во еколошки најчистата област реко Мариово. Меѓутоа имаме и доста археолошки локалитети кои датираат од различни периоди, од железна доба, неолит, антички период, ранен христијански период, среден век па се до најнова историја. Иначе Прилеп важи за еден од градовите општините кои што на Балканот имаат најмногу културно-историски споменици, знаменитости и објекти кои што се под заштита на државата на километар квадратен и тоа е вака главниот адут кој што можеме ние да го понудиме. Би се задржал тука на ултрамаратонот кој секоја година се одржува во околината на Прилеп, маунти бајкот и велосипедските тури кои што се прават низ Прилеп, регионот посебно Мариово. Исто така болдерингот или слободното качување по карпи, кој што ги има доста на комплексот Маркови Кули Трескавец, веќе се е препознатлив дел на нашиот град и овој дел на Балканот, се одржува доста светски купови и настани, каде што присуствуваат европски светски првци. И не мора да имате езеро, река или море, па да развивате туризам. Едноставно со една прекрасна понуда на фестивали од различна бранша во различни делови од годината, можете да привлечете голем број на туристи да го посетат градот и крајната цел е секако економскиот бенефит од сето тоа. Буквално во секој период на годината ние имаме по некој главен настан, кој што е веќе препознатлив туристички бренд не само на градот, туку и на Република Македонија. И би рекол во овој период, после Охрид и Скопје, имаме најголем пораст на посета на туристи од целиот свет.